Цели 47 дена по инаугурацијата на председателката немало средба меѓу Силјановска и директорот на Агенцијата за разузнавање Ерол Муслим, иако Агенцијата е под директни ингеренции на Врховниот командант. Денеска Силјановска го разреши. 3 години пред крајот на законскиот мандат на Муслим, кој стана директор во ерата на предходниот председател Пендаровски. За нов директор, прв пат жена, назначена е Габриела Јаковлева. За нејзина заменичка е поставена Ивана Стојановска, разрешена е досегашната заменик директорка Александра Бакреска-Додовска. Габриела Јаковлева и Ивана Стојановска се долгогодишни професионалци во Агенцијата за разузнавање. Председателката Силјановска Давкова овие одлуки ги донесе согласно нејзините уставни и законски надлежности. Брзо реагираше сменетиот директор Ерол Муслим. За постапките на председателката тврди дека се политички мотивирани, а не како што таа говори, донесени согласно мерит систем и според закон. Без да навлегувам во политичката логика и автономија при одлучувањето за моето разрешување, очигледно е дека председателката попушти пред партиските притисоци. Законската оправданост и мерит системот за кој цело време зборува председателката, за жал, во случајот со моето разрешување, отсуствуваат. Муслим тврди дека е разочаран, бидејќи по 31 годишна кариера во службите, е разрешен без председателката да побара средба на која би добила брифинг за природата на работата на агенцијата и за безбедносното обкружување и актуелната состојба во регионот. За да биде разрешен директор на разузнавањето, мора да биде утврдено дека функцијата е извршувал несовесно и непрофесионално или дека прекршил закон. Во 2020-та ДКСК расправаше по анонимна представка за Муслим за нелегално подпишување на договор за вработување. Но постапката беше прекината, иако случајот беше нотиран и беше побарана реакција на надлежните. Од кабинетот на Силјановска нема објаснување зошто е разрешен Муслим, иако по системската поставеност директорот на Агенцијата за разузнавање е еден од луѓето на председателот, а Муслим беше поставен од претходниот Пендаровски. Муслим честиташе на новата директорка Јаковлева, која досега беше негов помошник директор за меѓународна и меѓуинституционална соработка. Од кабинетот на председателката нема никакви детали за двете назначени директорки. Јаковлева има долг стаж во агенцијата, била шеф на кабинет на екс-директорот Натја Чулев, а била и помошник директор за меѓународна соработка во мандатот на Зоран Иванов. Новоназначената заменик директорка Ивана Стојановска е раководител во техничкиот сектор во агенцијата, а има стручно инженерско звање. Од друга страна, Муслим се заблагодари на колективот на агенцијата затоа што соработували извонредно и потенцираше дека станал прв албанец директор на безбедносна служба без партиска припадност и издржал политички линч и дезинформацијска кампања врз него и неговото семејство.